尊敬的北马其顿共和国政府总理佐兰扎耶夫阁下。 Почитуван претседател на Владата на Република Северна Македонија, Ваша Екселенцио, господине Зоран Заев. 尊敬的政府副总理柯乔安鸠舍夫阁下。 Почитуван заменик претседател на Владата, Ваша Екселенцио, господине Кочо Ангушев. 尊敬的政府交通部长葛兰素加雷斯阁下。 Почитуван министер за транспорт и врски, Ваша Екселенцио, господине Горан Сукарески. 尊敬的国家公路局公共企业佐兰基塔诺夫先生。 Почитуван директор на Јавното претпријатие за државни патишта, господине Зоран Китанов. 尊敬的中水电代表江瑞俊先生。 Почитуван претседател од Синехидро, господине Џан Руј Џун. 女士们、先生们、朋友们，大家中午好。 Дами и господа, добар ден. 今天我非常高兴地出席米拉多维奇史蒂普公路项目通车仪式，见证中北马两国在基础设施建设合作领域结出的丰硕成果。在此，我谨代表中国政府对项目竣工通车表示热烈祝贺，向关心和支持高速公路建设的北马方各有关部门和所有人士表示衷心感谢，向参与高速公路建设的两国工程人员致以崇高的敬意。 Ми претставува особено задоволство што присуствувам на денешната церемонија по повод пуштањето во употреба на автопатот Миладиновци-Штип, кој е плод на меѓусебната соработка на Народната Република Кина и Република Северна Македонија во сферата на изградбата на инфраструктурата. Од името на кинеската влада изразувам најискрена честитка за завршувањето на проектот и за пуштањето на автопатот. Истовремено, сакам да изразам срдечна благодарност и на сите вклучени организации и институции кои што се грижеа и поддржаа проектот. А дозволете ми највисока почит да упатам кон работниците и инженерите од двете страни кои што учествувала во изградбата. 米拉迪诺维奇史蒂普和基切沃奥赫里德高速公路是17+1合作框架内中国中东欧国家100亿美元专项贷款项下的第一批落地项目，也是迄今为止中国和北马合作的第一大合作项目。经过双方的共同努力，今天我们共同收获了合作的成果，一条高质量的高速公路顺利通车。 Автопатот Миладиновци-Штип е еден од првите проекти кои користат кредит од 10 милијарди американски долари во рамките на иницијативата 17+1. А исто така, тој е и најголемиот проект кој произлегува од соработката помеѓу Народна Република Кина и Република Северна Македонија. Благодарение на заедничките напори на двете земји, денес собираме голем плод, успешно пуштање во употреба на висококвалитетниот автопат Миладиновци-Штип. 基础设施是互联互通、发展经济、改善民生的基石。MS高速公路的开通，不仅将大大改善北马其顿交通条件，有效带动沿线商业和旅游业发展，而且有助于打通当地运输网络，促进北马更广泛地融入区域互联互通中，为当地民众带来实实在在的好处。在项目的建成，是两国互利合作的典范，在中北马两国乃至中国中东欧国家拓展基础设施建设领域合作方面起到了良好的示范作用。 Изградбата на инфраструктурата е основа за зголемување на поврзаноста, развојот на економијата и подобрување на животниот стандард. Автопатот Миладиновци-Штип ќе ги подобри сообраќајните услови во земјата, со што ќе допринесе за развојот за трговијата и туризмот покрај автопатот. Истовремено ќе ја зајакне транспортната мрежа, со што Република Северна Македонија уште подобро ќе се вклучи во регионот, а најголемата корист од тоа ќе има народот. Успешното завршување на проектот се смета за пример на заемно корисна соработка помеѓу Кина и Северна Македонија и е добар пример за остварување на инфраструктурната соработка меѓу двете земји и помеѓу Кина и другите централно-источноевропските земји. 在 MS 高速公路建设的过程中，中国企业中水电充分利用自身在基础设施建设领域的先进技术和积累的丰富经验，秉持诚实守信、讲求实效的精神，在与当地企业精诚合作，并积极履行社会责任，为当地创造了大量的就业机会，培养了多批技术人才，忠实践行了中国政府倡导的互利共赢的合作原则，与当地员工、合作企业和驻地老百姓结下了深厚的友谊，展现了中国企业的良好形象。 За време на изградбата на автопатот, користејќи ја својата напредна технологија, стекнатото искуство во областа на инфраструктурата, чесноста и ефективноста, кинеската компанија Синехидро имаше успешна и искрена соработка со локалните компании, отвараше работни места, обучаваше кадри и техничари, кој исполнуваше принципот на кинеската влада за заемно корисна соработка. При тоа, многу важно е дека се создаде искрено дружење и пријателство со вработените колеги, партнерските компании и локалните жители, со што се покажа добриот имиџ на кинеските компании. 近年来，中北马友好合作关系保持良好发展势头。北马其顿处在“一带一路”建设沿线，在本地区具有明显的区位优势。今天，MS 高速公路已顺利开通，我相信 KO 高速公路的建设也将在双方的共同努力下继续向前推进。为此，中方已经批准继续为 KO 项目提供优惠贷款，使项目能够早日建成投入使用。MS 和 KO 高速公路不仅将为北马其顿经济和民生改善，为中北马两国在基础设施等各领域互利合作的深入开展，而且还将为地区互联互通和“一带一路”建设作出贡献。 Денес го одбележуваме успешното пуштање во употреба на автопатот Миладиновци – Штип и верувам дека со заедничките напори на двете земји ќе продолжи да се реализира и проектот за изградбата на автопатот Кичево – Охрид. Со цел да ја помогне на реализацијата на овој проект, кинеската страна одлучи да го продолжи кредитирањето и одобри кредит со ниска каматна стапка, со што ќе помогне и овој автопат да може побрзо да се користи. Несомнено, автопатиштата Миладиновци – Штип и Охрид – Кичево ќе бидат од голема полза за економскиот развој на Република Северна Македонија, за подобрување на животот на народот, за продлабочување на заемно корисната соработка во инфраструктурата и други области и за големата регионална поврзаност. Исто така и ќе допринесат за развојот на иницијативата „Еден појас, еден пат“. Благодарам. Благодарам.